закасна или пак старите што велеа да се траштам тука самиот, да не можам да се снајдам. Ќе ми простите на зборот, што го употребувам така народно се, да се траштам. Веројатно се смее и страшо. Добро. И уште малку ќе ме причекате, почитувани слушатели. Додека ги средам работите, уште еднаш ќе повторам дека ќе зборуваме за посетата на Курти, премиерот на Косово, настаните што се случија во Република Македонија при неговата посета, а исто така и ќе зборуваме за отворањето на уставот на Република Македонија, потоа за Илинденското востание. Ќе слушниме изворно од Страшо Ангеловски, председател на политичката партија МАК. Еве се можеме и официјално да почнеме, само да застанам песната. Добро, почитувани слушатели, еве официјално добро утро на господинот Страшо Ангеловски, председател на политичката партија МАК. Страшо, добро утро и добро дојавте на Македонската радио програма. Добро ве најдов, добро утро или добра вечер, како и да е. И на почетокот веднаш, за оние кои не знаат, МААК е првата формирана политичка партија во Македонија. Так. Уште далечната 90-та година и нејзин прв председател беше големиот Гане Тодоровски. Нејзин втор председател беше можеби уште поголемиот Анте Поповски. И јас ја имам таа чест да бидам наследник на тие две македонски големини. Добро, мене ми е познато, на делот слушателите знам дека му е познато, односно поголемиот дел од слушателите. Вие сте познати овде во Австралија по вашите ставови, односно по ставовите на вашата политичка партија, меѓутоа и вашите лични ставови кои ги искажувате јавно преку вашите колумни. Ние како радиостаница или македонска радиопрограма ги следиме вашите колумни, ги следиме вашите ставови и сметаме дека еве денес да поведеме разговор околу посетата на премиерот од соседно Косово Курти, дојте во Македонија, и беше пречекан со песната «Добре дојдовте во Албанија». Најпрво, можеме на два начини да го толкуваме ова, онака како што ти, Ицо, го толкуваш, дека премиерот на Косово дошол во Македонија, и тогаш веќе имаме голем проблем. Тогаш имаме проблем дека премиер на еден протекторат, кој се уште не е официјално држава, Република Македонија, официјалната држава Република Македонија, ја направи подолу од протекторат со својата ваква посета. Другиот начин на размислување е оној на кој јас размислувам, а тоа е дека тој не е ниту премиер, ниту постои државата Косово се уште, и тој можел да биде овде гостин во Република Македонија само како приватно лице. Значи, тие се двата начина на размислување и јас би сакал, за да го омаловажиме она што тој го направи, јасно да се каже дека во посета на Република Македонија беше човек, приватно лице, председател на политичка партија во протекторатот Косово, кој за нас не значи ништо и кој за жал се обиде со својата посета да го разгори огнот на национализмот повторно овде на Балканите. Јас во мојата последна колумна токму тоа го пишував, дека се убива патриотизмот и суверенизмот кај државите во Европа, членките на Европската унија, меѓутоа и оние кои нели аспирираат како Република Македонија, но за жал по потреба пак се разгорува нацизмот или национализмот. Нацизмот го разгореа преку Зеленски во Украина и ние имаме еден голем воен проблем кој се случува таму. И национализмот го разгоруваат преку Албин Курти,
човек кој дивееше по улиците на, на Приштина. Ова е повеќе кој... шовинизам отколку национализам. Да, може да се рече и шовинизам, меѓутоа разгорен национализам кој предизвикува понатаму шовинизам и кој треба да го разгори огнот на тој така наречен Западен Балкан. Ние имаме ситуација во која се уште српската влада мудро и да речам со трпение се однесува кон се она што Курти го прави. Ние сме сведоци дека тој одбива да, да ги прифати сите досега договорени работи во Брисел, одбива да, да ги регистрира заедницата српски општини. Значи, се она што Косово, тој протекторатот Косово го има преземено, тој одбива да го реализира и со тоа сака да предизвика една нова ситуација на Балканот и не случајно е избрана и песната до предојде во Албанија. Ние сме сведоци дека имаме една влада која функционира по принципот на добро, добрата сакам, волја. Сакам тука да ве прекинам тука, да не одите понатаму. Да. Добро. Да, да поставам уште едно прашање за тоа што ме интересира тоа. Видите, како домаќини тука се покажаа политички партии кои се во, во власта или во собранието и кои обезбедија трапеза за, за Курти. Демек Курти не дојде туку така како, како јабанџија. Курти беше поканет. Пречекан, имено. Пречекан имено. Беше... Затоа и почнав да го говорам ова, затоа што не само што беше пречекан, вред ја да биде пречекан од политичките партии на македонските албанци. И јас... Не знам дали се слушаме. Да, да, зборувајте, зборувајте. Само сакав да, значи, да прикажам нешто од неговото доаѓање. Значи, и јас, кога патувам, да речеме, во Пиренска Македонија, ме пречекуваат нашите македонци, македонските здруженија од таму. Кога патувам, да речеме, во окупираниот дел во Албанија, исто така ме пречекуваат македонската политичка партијата на македонците во Албанија. Тоа е во ред, меѓутоа, токму тоа што сакав да го кажам, не е во ред што оваа влада му обезбеди и обезбедување, значи тоа е веќе официјално, Министерството за внатрешни работи му даде обезбедување на Албин Курти при неговата посета. Тоа ќе рече, што тоа веќе се официализира неговата посета, односно, токму таа влада која работи врз основа на добрата волја на политичките партии на албанците и само заради тоа и постои, инаку не би ни постоела ваква влада во Република Македонија, доколку не им е потребна на, на албанските политички елити во Република Македонија. Таа влада со своите постапки, за жал, даде официјален тек на посетата на Курти во Република Македонија. Доколку тоа не беше така, тогаш ова ќе се сметаше токму за она што го зборував, за неофицијална посета на еден човек кој во политиката влезе фрлајќи камења по улиците на Приштина. Сепак, видете, се обидувам да го извлечам одговорот оне што го сакам. Тука се прикажани карти на, на голема Албанија, делови, половина Република Македонија, па делови од Србија, па и Албанија, и песната она со која добро дојде. И она што мене ме интересира е што нашите луѓе бараат извинување од Касами. Па Касами не е толку налудничав, па знае Касами дека тоа што го направе и тука го гледаме Меджити. Нели е така? Меджити е тука. Касами и Меджити до него. Тука, така, да. Е сега, тие со овдеки картата каде што, каде што е голема Албанија, па и другите знамења, без ни едно државно знаме, не се одсвире химната на Македонија, а да не зборуваме дека разговорот воопшто не се водеше ниту еден збор, ниту една реченица на македонски. Ицо, токму затоа зборував дека на два начина можеме да го толкуваме. Ако го толкуваме како официјална посета, тогаш веќе имаме голем проблем. Имаме промоција, на официјална промоција на голема Албанија, имаме официјална промоција на поделбата на Македонија, имаме официјална промоција на една идна војна
која е неизбежна доколку ова што го гледаме на сликата сака да се треба да биде реализирано. Не постои начин без војна да се реализира она што го гледаме на сликата, односно да се реализира идејата за голема Албанија. За жал, повторно ќе речам, македонската влада, оваа влада која не знам дали дури имаме право и да ја наречеме влада, затоа што е едноставно само дел од агендата на големоалбанските аспирации, значи владата на Ковачевски, која се наоѓа во стегната во преградките на еден, да речеме, Артан Груби, таа влада е играч во големата игра, во големата агенда за создавање голема Албанија. За жал, и токму затоа ние не треба да ги насочуваме нашите напади ниту кон Касами, ниту кон Меджити, ниту кон кој и да е. Нивната желба за голема Албанија е наше секојдневие, за жал. Ние сме сведоци на вакви знамиња и на вакви карти на голема Албанија секојдневно во Република Македонија. Тоа е недосонуваниот сон за голема Албанија на сите албанци на Балканот. Меѓутоа, ние, нашите пораки, нашиот гнев, да речам, нашиот бес, треба да го насочиме кон македонскиот дел од владата на Артан Груби. Значи, вината не е ниту во Меджити, ниту во Касами, вината е во молкот и во несакањето да се зачуваат националните и државните вредности, да се зачува Македонија како национална држава на македонскиот народ. Тоа ќе рече, вината е во оваа криминална група која се представува како социјал-демократски сојуз. За жал, тоа веќе не е ниту политичка партија, СДСМ веќе не е политичка партија, туку е збирштина од криминалци кои за да можат да си го тераат криминалот, овладуваат на сите барања на албанските политички партии во Македонија и не само ним, туку и на албанските политичари од целиот регион. Посетата на Курци го покажува. Знаеш ли што значи? Тие покажа... Уште една ќе поставам прашање. Не го добивам одговорот што го очекувам. Не може да се оправда Касами, бидејќи тој е градоначалник. Како може да се оправда Касами за картата на голема Албанија и да не интонирање на македонската химна и знамето да го нема како државно знаме? Апсолутно, тие се платени од македонскиот народ, од македонската нација, од буџетот на Македонија. Или пак се прави сега простор за коалицирање, следно коалицирање. Бидејќи сега, кога Касами бара отворање на уставот, за тоа ќе зборуваме посебно, бара алијансата, еве, искоментирајте го и ова на алијансата, рекоа алијансата за Албанија на Арбен Таравари, вчера објавија јавна вест дека тие нас толку не понижуваат како политичка партија, дека да не сонуваме ние, дека некој албанец ја запаел македонската химна. Значи, Ицо, јас не само што не го оправдувам Касами или било кој. Јас само посочувам дека поголемиот дел од вината се наоѓа во македонскиот дел на владата. Доколку не беше тоа така, доколку македонската влада не овозможеше, да речеме, официјално обезбедување за Курти, тогаш не ќе можеше ниту Касами ова да го реализира што го реализираше. Доколку македонскиот дел од владата не му овозможеше влез во државава на ваков начин, тогаш Касами не ќе можеше да го реализира ова што сака. Значи, не дека нема вина, јас не можам никако поинаку да говорам, освен дека албанската политичка елита, без разлика во која политичка партија се наоѓа, значи, дали се наоѓа во ДУИ, дали се наоѓа во делот од ДУИ, кој сака да се отцепи, дали се наоѓа кај Касами, кај Таравари или не знам каде. Албанската политичка елита заспива и се буди со само една мисла. Како да биде формирана голема Албанија, како да биде отцепен дел од Македонија за да се формира таа и таква творба, вештачка творба. Значи, делот од вината за нив, не само што не можеме да им го одземеме, туку е повеќе од јасно дека нивното вакво однесување
е антимакедонско однесување и дека за жал води кон она најнесаканото, кон воена разврска на нештата при формирање на таква голема Албанија. Во спега со сето тоа оди и однесувањето на официјална Софија, која само долева оган, долева масло на огнот, за да може да се реализираат вакви сценарија. Ами ние сме, нам ни е повеќе од јасно, дека на официјална Софија, на ваква иредентистичка официјална Софија, дека во многу и одговара ваквото однесување на Курти, однесувањето на Касами и однесувањето на сите албанци во Република Македонија. И како по договор, сите, без разлика на сите политички партии на македонските албанци, се за отварање на Уставот и за внесување на бугарите во Уставот на Република Македонија. Не затоа што се загрижени за правата на бугарите во оваа држава, токму тоа сакам да тоа што прашам. Сметат, туку, ете, затоа веќе се влегуваме во новото прашање, туку сметаат дека со отварањето на Уставот ќе им се создадат поблагопријатни услови за поделба, најпрво федерализација, а потоа и поделба на Македонија. Значи, никој да не смета дека албанските политичари се толку многу загрижени за правата на бугарите во Македонија. Загрижени се како да ја изведат својата агенда, односно како со помош на официјална Софија да доведат до федерализација на Македонија, што ќе биде првиот чекор кој наизина поделба. И тоа е повеќе од јасно таквото нешто за жал и одговара на ваквата официјална политика на Софија, која требаше да биде сосема поинаква, која за жал од две нации кои потекнуваат од еден ист народ, наместо да создаде пријатели, создава непријатели. Ние денеска имаме ситуација која ние македонците ги навредуваме нашите братучеди, стриковци, вујковци, не знам што, кои живеат од таа страна на границата. Ами ние имаме милион македонци кои живеат во Бугарија, припадници на македонскиот народ, но кои заради природата на нештата ја формирале бугарската нација. Таму имаме наши роднини, а ние денеска ги навредуваме, ги пцуеме, тие нас не навредуваат и не пцујат. Ние, како први братучеди, си позволивме да не вметнат таа официјална политика, да не вметне во најлошата игра, омраза меѓу македонците во Македонија и македонците во Бугарија, кои во Македонија ја формираа македонската нација, а во Бугарија, како припадници на македонскиот народ, ја формираат бугарската нација. Затоа што е тоа така според Вестфалскиот договор од 1648-та и не може да биде поинако. Оние кои се наоѓаат во границите на една држава, тие се дел од таа нација која е формирана. И тука немаме дилеми. Нашите македонци кои живеат таму се дел од бугарската нација, а нашиот македонски јазик, кој бил единствен жив јазик во времето на формирањето на бугарската нација, е земен за официјален јазик на бугарската држава. Добро, овие нашите власти кои, и впрочем и академикот Божин Павловски ги нарече од говеда од власта, што не реагира спрема законите на Македонија за она сето што се случи во Скопје и во Тетово. Во Тетово се поништи втората македонска ударна бригада, улицата и се стави... Не, во Тетово, во Скопје е тоа. Во Скопје, да, пардон, се извинувам, во Скопје. Во Чаир името го доби Адем... Демачи, да. Значи, ми е жал што академикот Божин Павловски ги навреди оние благородни животни, говедата, споредувајќи ги со членовите на оваа влада која сега се наоѓа во Република Македонија. Тоа како прво. Како второ, што се однесува до промената на името на улицата Втора Македонска бригада, тоа е бригада која дала 250 жртви за ослободување на Македонија, меѓутоа и не само на Македонија, туку за ослободување и делови од сегашно Косово, како Пешево, како да. дел од Косово. Значи, тие 250 жртви денеска, некој дојде и плукна на нивните гробови и го промени името на улицата со
терорист од Косово кој учествувал вака или онака во борбите со Србија, меѓутоа, повторно да бидеме начисто, мора слушателите и гледачите да знаат дека не е тоа акција на Курти или на Касами, дека промената на името на улицата е извршена на крајот на мандатот на минатото градско раководство, кога градоначалник беше Петре Шилегов, а кога председавач на Совет беше Љубица Јанчева, жена која и сега се наоѓа во Советот на град Скопје, која е координатор на Советничката група на СДСМ и која како председавач на Советот на град Скопје ја подпишала одлуката за промена на името на Втора македонска бригада во Адем Демачи. Тоа ќе рече дека повторно се врати. И Ковачевски бил заменик министер. Тоа веќе потоа кога оди на одобрување на влада, тоа веќе се случува во втората фаза. Првата фаза е оваа која, бидејќи јас во моментов сум советник во градот Скопје. Добро. Во советот на град Скопје и сум токму и член на комисијата за именување на улици и плоштади. И јас веќе на 31 август имаме седница на советот, каде што ќе побарам да се разгледува овој проблем, и при тоа од госпоѓата Љубица Јанчева, која го подпишала ова, ќе побарам... Не е историчарка таја? Треба да ја прашате што е, но јас ќе побарам да си поднесе оставка од местото советник во Советот на град Скопје, заради ова што му го стори на градот, односно го сторила во минатиот состав на советот. И сега, повторно доаѓаме и со на тоа, дека ниту Касами, ниту Курти, ниту кој да е, не ќе можеше да го стори ова и да изврши промена на името на улицата, доколку тоа не беше сторено од членовите на СДСМ, без разлика дали е тоа на централно или на локално ниво. Значи, повторно, поголемиот дел од вината треба да го бараме овде кај нас, а помалиот дел од вината кај оние на кои некој им дозволува да го работат тоа. Едноставно оваа власт им го дозволува. Се со име и презиме, така? Не се некој, викам, тие се со име и презиме. Да, секако со име и презиме. Нема да се страмиме да ги кажеме во јавноста, затоа што треба да одговара. Да се срамиме, Бецо. Злосторства, да, сакам да завршиме оти времето ни, прашањата сакам да ги реализирам. Така нема да дозволам многу пошироко, да, затоа што не ќе ги опфатиме сите прашања. Мен да ме интересира за отворањето на уставот кој треба сега да се отвора, нели? Сега, влегувањето на бугарите како дел од народот, што го подржуваат сите политички партии на албанците, како и СДСМ со коалиционите партии, и она што го рековме на почетокот, што го рековте вие, пардон, дека со отворањето на уставот, тоа е одлична шанса, како во фудбалот, за постигнување на и реализирање на целите на албанските политички партии, да се воведе албанскиот јазик како втор официјален јазик најнапред, па кога веќе тоа ќе го сторат, понатаму следува она што рековте вие. Вашето гледање, вашата анализа. Значи, јас имам многу јасен и дециден став околу отварањето на уставот. Знам дека не е проблем внесувањето на 3500 бугари како бугарско малцинство во Уставот на Република Македонија. Проблемите ќе започнат од утредента. Значи, не со денот на нивното внесување, туку веќе од утредента. Веќе утредента, официјална Софија, ќе побара заради постоењето на повеќе од 100.000 бугари во Македонија. Тоа се оние луѓе кои имаат земено бугарско државјанство, но не се чувствуваат така. Меѓутоа, едно е чувството, а друго е официјалниот податок. Официјалните податоци, за жал, се на страната на официјална Софија и тие ќе излезат пред Европската комисија со барање овие над 100.000 граѓани кои се бугари во Република Македонија
да ги добијат истите права што ги имаат останатите, да речеме, да добијат школување на нивниот мајчин бугарски јазик, да добијат според оној несреќен балансер кој се воведе вработување во сите јавни и национални установи според квотите кои ним чекаат. Да, исто како што ним да добијат културни институции на мајчин бугарски јазик, тоа ќе рече театри, ќе рече културно-уметнички друштва, значи сте она што и најопасното е школувањето на мајчин бугарски јазик. Некој ќе рече, ами, луѓето нема да прифатат. Меѓутоа, официјална Софија, ова сето, ќе го подкрепи со многу пари, односно, ќе го подкрепи со големи стипендии за школување на бугарски јазик, ќе го подкрепи со многу инвестиции во културата за да се развива бугарската култура, да се развиваат културните институции на бугарски јазик. И со тоа веќе ќе започне големиот проблем во Република Македонија. Многумина од македонците ќе почнат да се пишуваат бугари, па вие сега имаме ние случај кога македонец се пишува албанец само за да преку тој балансер биде вработен. Ами на тој човек двојно полесно ќе му биде, ако веќе се пишал албанец, двојно полесно ќе му биде да се пише бугарин за да дојде до вработување, за да дојде до стипендија или за било што. Во тој момент ќе започне процесот на бугаризација на македонското општество. И тоа е опасноста од внесувањето на бугарското малцинство. Јас предложив, бидејќи Европската унија, да. Ицо, бидејќи Европската унија, за жал, и дозволи на Бугарија, надвор од сите европски стандарди, да дели бугарски државјанства, значи само со едно подпишување дека прифаќам дека дедо ми и татко ми биле бугари, нашите македонци добиваа пасош од Бугарија, кој е пасош на Европската заедница, на Европската унија. И јас предложив, нека ги преземат државите членки на Европската унија, овие 100.000 државјани македонци кои зеле бугарски, нека им дадат германски, литвански, летонски, чешки или не знам какви пасоши, нека се избрише бројката од 100.000+ македонци со бугарски пасоши и не е проблем веќе утредента ние бугарите да ги внесиме во уставот. Значи, Европската унија со своето лицемерие го направи ова. Ајде, појдете вие во Германија и подписете дека дедо ми е бугарин, никаде, и германец и добите. Да, никаде го нема тоа што се прави. Ето, тие се тие двојни стандарди кои припомогна да дојдеме до овде, до кај што сме. Ме интересира, не спомнавте за Илинденското востание, која ќе се внесе еден народ од друга држава. Знаеме ние дека колку жестоко сега се борат за Илинденското востание, дека е бугарско, Гоце Делчев бугарин, па Асном, исто така, ние ќе изгубиме онаа вредност како македонци кои се бореле против фашистите, антифашистичката војна во цел свет. За жалицо, иако велат дека победниците ја пишуваат историјата, за жал во нашиот случај, во македонскиот случај, поразените ја пишуваат историјата. Ја пишуваат албанците и бугарите, оние кои биле на страната на поразените, а нам, кои сме биле на вистинската страна, кои во антифашистичка борба сме го стекнале, ова што сме го стекнале, не ни е дозволено да си ја запишеме собствената историја и при тоа дури ни се одзема и антифашистичкиот карактер на државата. Тоа е најголемата опасност во моментот кога ќе се одземе антифашистичкиот карактер на Република Македонија, таа веќе го нема покрај Илинденското востание и придобивките од оние 10 дена Крушевска република. Значи, кога ќе се одземат тие две нешта, оваа држава веќе ќе ги нема темелите на кои почива и многу лесно ќе биде да се урне. Меѓутоа, ова не е само... Ние имаме глорификација во моментов, имаме, за жал, во Република Македонија имаме глорификација на нацизмот и на фашизмот. 19 години во селото Симница постои огромен споменик на Джемо Хасо, на човекот, крвникот, кој беше платен со жолтици од италијанската фашистичка влада за да се бори против антифашистичкото движење во Македонија. Од друга страна, имаме глорификација, со тоа се глорификува фашизмот, имаме глорификација на нацизмот од бугарска страна, кога се отвараат клубови со фашистички имиња, со нацистички, со слуги на нацизмот. Значи, нашиот новинар
Сашо Узунов го праша тогашниот поранешниот премиер Зоран Заев за Джемо Хаса и за Симница, тој одговоре дека не знае за тоа. Па, тој не знае ништо, не само за тоа. Тој човек буквално не знае ништо. Тој човек знаеше само она што му го наредуваа да го прави. Тој човек е празна глава во која, знаете, за да може некому да му ја наполните главата со една идеја, таа глава мора да биде празна, бидејќи физичкиот закон вели вака. Не можете на едно место наеднаш да ставите две работи. И доколку во нечија глава веќе има нешто и доколку е полна, вие не можете да ја наполните со нешто друго. Добро. Значи, така, тука сакам пак да ве прекинам. Ајде. Да, сакам да ве прекинам тука, оти не остана уште 6-7 минути. Веќе констатиравте дека во Македонија диве фашизм, овој нацизмот, нормално. Знаеме дека бугарите беа со германците, знаеме и балистите и Джемо Хасо дека беше Хаса дека беше со нив, нели? Сега ме интересира прославата на Илинденското востание. Толку многу се испогани и то се доведе Илинденското востание на македонскиот народ да биде востание на мултикултурна на некој народ безимен или еве како што рекоја албанците, тој историчарот Бериша, како се викаше, не знам, тој рече дека албанците окренале востанијот или днеското востание. На Мечкин камен беше талат Џафери, пораката ја знаеме. И она на калето што беше, па, мислам, еве јас еден збор само ќе кажам, дека калето нема врска никаква со Илинденското востание. Значи, Ицо, во моменти кога една држава е окупирана, а Република Македонија во моментов е окупирана, насилно окупирана преку пуч со создавање на ново парламентарно мнозинство. Значи, од моментот кој е окупирана во практиката, во политичката теорија, втора фаза е асимилација. Асимилација на окупаторите секогаш вршат асимилација на народот каде што окупирале. Што значи тоа? Се брише историјата на тој народ, се бришат културните институции на тој народ, се бришат имињата на улици, значи се ништат културните институции, како што тоа сето кај нас веќе се случува, се ништат националните празници на тој народ, со тоа се врши асимилација, бришење на постоењето на тој народ и создавање на некој нов. За жал, последно е обидот да се избрише и Македонската православна црква и да се создаде нова држава, нова нација, ново нешто кое ќе постои на Балкан, тоа треба да биде Република Северна Македонија, која ќе биде само преодна фаза кон на тамошните поделби и она што се случува. Во контекст на тоа е и ова што се случи на Илинден. А ми вие гледате на ниту една прослава, ниту на Кале, ниту на Пелинце, било каде, не беше споменат македонскиот народ, не беа споменати македонските национални интереси, не беа споменати македонските дејци и борци кои гинеле за ова, сето што ние денеска го имаме. Сето тоа беше воопштено во некоја, во дури некаде се оди на таква една инфантилност да се вели дека македонските дејци и револуционери главна цел им била европската интеграција и влезот во НАТО. Значи, можеме да замислиме за што станува збор. Та е тој процес на асимилација на македонскиот народ и последно во сето тоа, или може би прво, е бришење на историјата, односно поинакво толкување на македонската историја. Најлесно уништувате еден народ и една држава, ако му го уништите образованието и историјата. Тоа е патот по кој најлесно може да доведете до уништување на еден народ. Австралијаните велат past is the future. Минатото е иднината. Да, past is the future и тоа е живата вистина. Да. Сакав уште едно прашање, имаме уште 2-3 минути, уште едно прашање да ве прашам за Илинденското востание. Кои албански чети учествуваа или војводи и бугарите што толку многу го прават бугарско Илинденското востание? Кога се создаде Крушевската република, зошто не беше царство или кнежество спрема нивното уредување? И зошто немаше
бугарски војски или топови и модерно наоружување, како и другите држави, ако беше... Именно, бугарската армија во тој период поседува топови, поседува оружје, поседува се. И доколку навистина беше тоа бугарство во стање, тоеш немаше потреба да се леат топчиња, црешови топчиња, кои не е ни битно колкав бил нивниот придонес во востанието, меѓутоа, како факт, останува дека се изработувале црешови топчиња наспроти постоењето на топови кои ги поседувала бугарската армија. И доколку тоа точно го кажуваш, Ицо, доколку тоа било бугарско востание, тогаш каков бил проблемот таму да бидат донесени стотина бугарски топа, да дојдат гарнизони, бугарски гарнизони со војници, кои би го кренале тоа востание и нели денеска сите... Ама и зошто прогласија република, а не кнежество или царство? Па добро, прогласувањето на република... Очевидно е. Знаеш, прогласувањето на република значи дека си свој автентичен и автохтон. Наспроти, бугарската царство, кралство и грчкото кралство, кои се формирани од надвор, тоа не се нивни кралства, Сакско-готите го формираат бугарското кралство, а баварските кралеви го формираат грчкото, Отон први, баварскиот крал Отон први. За да се избега од туѓото влијание, токму затоа е формирана република, а не е побарано туѓ крал за да биде патрон, да речеме, на македонската држава. Добро, и на крајот, мислите ли дека... Сосема на крајот ова е и последно прашање. Мислите дека повторно ќе дојдат коледарите во Македонија да се изврши притисок за промена, за отворање на уставот и внесување на бугарите? Да, јас сум повеќе од сигурен, па ние тој притисок веќе го чувствуваме, тој притисок веќе го гледаме. Мене ме плаши дека ќе има дури и закани по живот на некој од пратениците. Се плашам дека ќе прибегнат кон се што е можно, значи кон највалканите нешта, и од тука јас би предложил сега, кога веќе влегуваме во крајната фаза за уставните измени, би им предложил на моите коалициони партнери од ВМРО-ДПМНЕ дефинитивно пратениците да си поднесат оставки и да излезат од собранието. Во моментот кога ќе треба да се гласа, да не бидат повеќе членови на Собранието на Република, за да не може врзнив да се изврши никаков притисок, никаква уцена и никаква закана. Верувам дека тоа ќе биде така, дека ќе седат во парламентарните клупи се додека се одвива расправата околу тоа, за да ги искажат аргументите против отварање на уставот и промена на уставот, а верувам дека за да се избегнат притисоците, дека на деновите пред да треба да се гласа, дека ќе си поднесат неотповикливи оставки, што најверојатно и ќе предизвикаат вонредни парламентарни избори кои како вода и се потребни на Република. Добро, јас ви благодарам за сето ова што го изнесовте и анализата, објаснувањата околу состојбата во Република Македонија и македонскиот народ, и притисоците одвнатре и однадвор. Се надевам дека нашите слушатели и FB пријатели се задоволни од нашето интервју. Господин Ангеловски, јас ви благодарам многу и ви пожелувам убав ден. Благодарам за можноста да се обратам и да говорам. Се надевам дека повторно ќе се чуеме и имајте убав ден и поздрав до сите кои не гледа и не слушаат.